што очекувате со овој Делта сој, со ширењето и што би требало да се преземе за да се забави, барем додека не се вакцинира поголем дел од популацијата? Прво треба контрола на границите од земите кај што тој доминира. Значи, и на аеродром, и на граници. Треба се размисли со исто со нашите луѓе што дадат масовно во Грција. Меѓутоа, особено на оние што дадат иселениците, кои понатаму во домовите, во затворен простор, ќе можем овој вирус, кој, како што рековте, многу брзо се шири, да уште побрзо го прошират. Треба се повлече од луката за одржување на свадби барем во затворен простор, бидејќи селениците доаѓаат баш во тие места. И исто така да се прекинат било какви прослави во затворен простор. Тоа е минимум што би требало да се направи. Дали може со некакво повлекување на ова што е опуштено сепак да се забави, бидејќи е докажано дека Делта сојот и на отворено се пренесува многу брзо? Да, па сега, прво, ако се пре нешто постапно, да се направи таму каде што се пренесува 20 на пати полесно, тоа се затворените простори, секако дека се пренесува и на отворено. Меѓутоа, ако се спречи влегување негово, и тогаш ќе може да се контролират, како што сега ја се гледа во Велес, па може да се контролира кои се случаи. Меѓутоа, ако ќе добиете 100 случаи во еден ден, тешко дека ќе може епидемиолошки да ги следите и сите контакти да ги спречите. Така да ова го кажав што е минимум што треба да се направи, бидејќи очигледно на комисијата покрај економскиот интерес, зашто и ние се надеваме дека е така, се надеваат дека голем дел од населението покрај малиот процент, 20% од вакцинирани, дека можеби 70% имаат имунитет заради тоа што биле во контакт со вирусот, барем со досега британскиот и оригиналниот сој, па дека тој процент ќе спречи брзо ширење и на Делта сојот. Меѓутоа, тоа е повеќе надеж отколку што може да тврдиме. Не може да тврдиме, само може да предпоставиме да се надеваме. Меѓутоа, не сме само на тоа да се отпреме, мора сепак да се одложи доаѓањето или да се одложи масовното бурно ширење на овој сој со овие мерки, минимум што ги спомнав. Понеделник ќе се отворат пунктовите за вакцинирање без закажување. Децата од 12 до 16 години ќе имаат можност за вакцинирање. Дали е тоа решението? Очигледно што има слободен пристап до вакцинација и се оди на деца од 16 години, тоа е факт дека голем е бројот на, и тоа треба јавно да се каже, на возрастна популација ка не прифаќа да се вакцина. Не би рекол одбива, меѓутоа едноставно не се пријавува за вакцина и треба кампања кон таа популација. Не може да го компензираме тоа што ќе вакцинираме деца, бидејќи тоа ќе бидат деца од фамилии кои веќе се вакцинирани. Оние фамилии кои одбиваат вакцинација, тоа се и антиваксери, и некои што се плашат, и некои што воопшто не се заинтересирани, предпоставам дека тие децата нема да ги вакцинираат ако самите не се вакцинираат. Според ова што го знаеме за Делта сојот, која е брзината да стане доминантен во Македонија? Веројатно сега може да кажем и дека е доминантен, ако 10 денеска, кај 6 се најде, доминантен. Работата е, среќата е што се тоа мал број на случаи, што се уште може да го спречиме да се прошири, и среќата е што се уште не се шири.